Ова жена ја измислила вајерлес конекцијата. Убавата актерка Хеди Ламар била се освен обична жена. Таа е родена во Виена, Австрија, на 9 декември 1913 година како Хедвиг Ева Марија Кислер. Кога имала 20 години, се омажила за богато момче од Виена. Нивната љубов не била идилична. Тој бил посесивен толку многу што и забранувал да глуми во филмови. Таа решила да стави крај на тој брак и да продолжи со животот. Патот потоа ја однел во Америка, каде била прогласена за најубавата жена во светот. Многу од незините бракови завршиле неславно, а се вели дека имала 6 сопрузи и 3 деца. Снимила над 30 филмови, но нешто на вистина ја издвоива од другите жени е тоа што ниту едно домаќинство денес не би функционирало да не била таа и незиниот патент. За време на Втората светска војна, американската војска имала многу проблеми со далечинското водење на торпеда, бидејќи јапонците успеале да ја пронајдат фреквенцијата со која управувале. Таа во 1942 година го патентирала проектот Secret Communication System, кој ги поставил технолошките основи за се, од бежичната вајерлес врска до GPS уредите. Меѓутоа, кога таа и подумнила помош на американската војска, тие не ја сватиле доволно сериозно и веднаш го одбиле незиниот предлог. Незиниот патент бил заборавен додека не започнал дизајнирањето на мрежата за дигиталната мобилна телефонија, а денес се пременува на мобилните телефони и на сите бежични уреди.